Мопед во Штип излетал од коловозот. Настанот бил пријавен во текот на вчерашниот ден околу 13 часот и 38 минути во СВР Штип, а се случил на улица Сремски фронт. Мопед Априлија со штипски регистарски ознаки управувано 23-годишниот МЧ од Штип излетал од коловозот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобила супатничката на мопедот, 22-годишната МИ од Штип, а со телесни повреди се здобил возачот МЧ, констатирани во клиничка болница Штип. Увид на местото извршила увидна екипа од СВР Штип.